Почитувани граѓани, почитувани представници на медиумите. По цели 19 години, државата, согласно сите меѓународни стандарди, спроведува попис. Најобемната и најважната статистичка операција. Подготвени се сите здравствени протоколи и превземени се сите мерки за заштита на здравјето на граѓаните што се попишуваат, како и на попишувачите. Пописот е многу значаен за планирање на соодветен развој на државата. Преку оваа статистичка операција, конечно, поречи си две децени, ќе добиеме точни информации и податоци каде и како правилно да се насочат финансиските и потребните ресурси. Врз основа на овие податоци, ќе се креираат мерките за одржлив развој во здравството, образованието, социјалната заштита, животната средина, бизнис секторот и секаде каде што е потребно. Со пописот добиваме точни информации каде се потребни нови градинки училишта, каде е потребен стручен кадар за помош на лица со попреченост, каде се потребни нови болници. Со овие информации ќе се креираат ефикасни инвестициски политики, ќе се добијат точни информации за располагање со работната сила и други податоци клучни за развојните политики. Меѓутоа, пописот е и патриотски чин. Патриотски е да си ги кажеш корените, а тоа го овозможува пописот. Во графата за попис стои македонци, а добиваат можност да се попишат и сите граѓани, албанци, турци, бошњаци, срби, роми, власи. Почитувани, придобивките од пописот се огромни и затоа е потребно обединување, а не бойкотирање на овој важен процес. Секој што и мисли добро на државата и што сака таа да се развива и да оди напред, треба да даде максимален придонес и подршка во овој процес. Затоа ве повикувам масовно на одзив на пописот, да искористиме оваа шанса да дадете свој придонес за напредокот на татковината. Ви благодарам. Повелете со прашања. На нашата официјална имејл адреса пристигна прашање од телевизија Телма, кој интегрално ќе го прочитаме. Опозицијската ВМРО-ДПМН, а од вчера и Владеачката Демократски сојуз, бараат одложување на пописот. Дали СДСМ се уште инсистира попишувањето во земјава да почне за 4 дена, паралелно со вакцинирање на попишувачите? Во нашата држава нема попис 19 години и час поскоро е необходно да се спроведе оваа важна статистичка операција и верувам дека пописот ќе биде спроведен во најдобар ред, со што ќе овозможи да добиеме државата да добие информации како ќе бидат понатаки сите економски политики, сето она што е потребно за државата. Секако дополнително ќе бидат запазени, како што кажав во пресконференцијата, ќе бидат запазени сите безбедносни здравствени протоколи, како за граѓаните на нашата држава, така и за попишувачите кои што ќе бидат на терен.